вечерва се слави новата година, но ние новинарите мора да работиме. Успеав да издвојам малку време за да поминам со моето друштво. Меѓутоа, мојата прослава завршува токму сега. Ќе одиме да прошетаме низ улиците до Скопје, да видиме кој се ќе мора да работи за нова година. Како е да се дочека новата година на работно место? Па пуваме кога не си на работа, ама сега тоа е. Работно со колегите моца. Падна некој орце? Орце не. На меѓуградската автобуска станица беше речиси празно, но бајаги накитано. Имаше и такви кои по бурната новогодишна ноќ чекаа да си заминат дома. Како е дочекавте новата година? Па добро, на поштата бевме во Скопје. Како беше атмосферата? Супер. А сега ќе патувате некаде? Да, за комуна. За нова година има и такви кои сакаат да читаат. Што правевте во точно во 12 часот? Си посакав некои желби. Имавте ли можеби муштерија во тој момент? Еден пријател таксиста дојде во 12:05 минути да ми честита новата година. Веќе еден час како сме влезени во новата 2009 година. Сега ќе одиме во А1 и во А2 да видиме каква е атмосферата. Ајде, срекна нова година. Срекна и на тебе. Се најубаво, многу здравје, среќа во 2009. Фала исто. Јас сум МГС, иначе пуштање на програма на А2. Работам графика. Компјутерџија, денес сум слободен, али пошто се договараме со колегите да славиме на нова година у телевизија и така направивме едно мала трпеза. Кој го приреде се во ова? Ајде колешката. Сите заедно. Што правевте точно на полноќе? Работевме. Меѓу најзафатените на 31 декември се диспетчерките, кои имаат малку време за прослава. Што правевте токму на полноќе? Тука надвор со колегите чекавме да го слушнеме топовите и огномето што беше на площадата. Тогаш беше затише, не дзвонеа телефоните, 15 минути пред 12, не дзвонеа телефоните до 12:15. Послем тоа продолжуваме со работа. Во најлудата ноќ е ризично да возите автомобил, па затоа повеќето се решаваат за такси превоз. Како вие дочекавте новата година? Феноменално! Феноменално! Меѓутоа дојдовте такси да викнете токму тука, зошто не по телефон? Зато што живееме онде.